Второ издание на Дневникот на Канал Плус. Добро вечер. Почнуваме веднаш по кратката најава. Останете со нас. Денешната обемна операција на МВР резултираше со апсење на деветмина осомничени за врабување борци за паравојните формации на Блискиот Исток. Уапсен и имам од Скопје. Берово наскоро ќе добие нова автобуска станица. Општинската власт ги утврдува деталите пред изградба според потребите на граѓаните. На плоштадот во Пробиштип ќе се постави споменик на Свети Гаврил Лесновски. Во тек се градежните работи на постаментот, а споменикот е донација од граѓанин. Во рамки на операцијата Келија, која се реализираше од рано утринава во Скопје, Гостивар, Тетово, Струга и Куманово, уапсени се девет лица осомничени за организирање и врабување на припадници за паравоените формации на Блискиот Исток, а 27 се недостапни, соопшти на пресконференција министерот за внатрешни работи Митко Чавков. Сите уапсени и осомничени се македонски државјани од различна националност. Собирање на докази за овие случувања МВР вршело од септември 2014 до јули годинава. Врз основа на повеќемесечната истрага и обезбедени материјални докази, заради превземање на координирани мерки и активности и дополнително обезбедување на материјални докази и кривично-правно санкционирање на инволвираните лица, врз основа на претходно изготвен план за реализација, утринава во 03:30 часот отпочна антитерористичка акција на терен. По добиените наредби од судија на претходна постапка извршени се вкупно 28 претреси, од кои 21 претрес на дом и други простори во Скопје, четири во Гостивар и по еден во Тетово, Куманово и Струга, кај вкупно 24 физички лица и четири објекти. Меѓу четирите објекти беа опфатени Фастнет, тоа е интернет кафе во Скопје, придружните објекти на Тутунсус џамија, како и просториите на невладините организации Искра на милоста и Исламска младина Сарај. За време на акцијата девет лица се обезбедени, а по уште 27 лица кои се опфатени со истрагата се трага. Според оперативните сознанија со кои располага Министерството, дваесетина сѐ уште се наоѓаат на боиштата, главно во Сирија. При преземањето мерки и активности во однос на извршените претреси, со потврда за одземени предмети, одземени се 38 десктоп компјутери, 18 лаптоп компјутери, 18 таблети, 119 мобилни телефони, 77 сим картички, 65 држачи за сим картички, шест хард дискови, 45 USB, 35 мемориски картички, еден пиштол гасен, тактички елек со опасачи и фотрола, парични средства, 2870 евра и 900 долари, три патни исправи, 114 CD-а, потврди за прилив на пари преку Western Union, два боксирачи, три камери, три фотоапарати и два диктафони. Одземањите предмети ќе бидат предадени на Одделот за криминалистичка техника за нивна натамошна обработка и вештачење заради пронаоѓање на дополнителни докази поврзани со стореното кривично дело. По завршување на вештачењето ќе биде поднесен и соодветен извештај до Основно јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. Според досега обезбедените докази, до Основно јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поднесена е кривична пријава против 35 лица од Скопје, Гостивар, Тетово, Куманово и Струга на возраст од 19 до 49 години. Црвениот крст организира донаторски акции за вода за пиење, средства за хигиена, храна и ќебиња за поплавените кои го зафатија Тетовскиот регион. Собирните пунктови на Црвениот крст во Штип, каде денес требаше да се донира за оштетените од поплавите во Тетовскиот регион, не предизвикаа поголем интерес кај штипјани. Освен парични средства, не донираа ниту храна и вода, ниту средства за хигиена. Само монети тропаа во касичките на Црвениот крст поставени на трите пункта во Штип. Според учениците од Општинското основно училиште Ванчо Прке, волонтери во клубот на млади при Штипскиот Црвен крст, кои беа распоредени на пунктот во населбата Сењак, истакнаа дека жителите во овој дел од градот донирале само пари. Овде сме од 9 часот утрината, доаѓаат луѓе и не прашуваат зошто е донацијата, им објаснуваме зошто и донираат пари за само. Се интересираат и млади и возрасни, значи секакви. И за сега само оставаат пари. Да и се донира, да и се помогне, бидејќи многу е поплавено таму и не можат да си купуваат од продавниците они сами. Истиот случај и на пунктот кој е поставен на мини плоштадот во центарот на градот. И таму волонтерите на Црвениот крст рекоа дека мал е бројот на донатори кои претежно донирале парични средства. И даваа пари, средства. Што најмногу? Па повише имаше пари. Е, па возрасните даваа пари и средства исто така даваа. Третиот пункт се наоѓа во холот на општинската зграда, каде малите волонтери истакнаа дека хуманоста штипјани ја покажале во раните утрински часови, додека подоцна интересот се намалил. Беше многу заинтересирана, но сега е малце послабо, бидејќи повеќето платија, донираа и затоа сега е послабо. Пари, само пари, парични средства, ништо друго. Вода, храна, не? Не, не се донира, а може да донираат, но не се донирале никој. Она што го напомена Никола Камчев, секретар на Штипската организација на Црвениот крст, е дека освен парични средства кои подоцна ќе бидат префрлени на сметката на Фондот за солидарност, она што може да се донира е нерасиплива храна, и тоа конзервирана, зејтин, брашно, макарони, граф, леќа, ориз, шеќер, сол. Потоа вода за пиење и хигиенски средства. Пунктовите на трите спомнати локации ќе бидат поставени и во текот на утрешниот ден, а од Црвениот крст се надеваат дека кај штипјани ќе се разбуди хуманоста и помасовно ќе им излезат во пресрет на настраданите за време на поплавите кои го погодија Тетовскиот регион. Сите заинтересирани кои сакаат да донираат исклучиво парични средства, ќе може тоа директно да го сторат на жиросметката на Фондот за солидарност на Црвениот крст на Република Македонија и на телефонските броеви за донации на трите мобилни оператори кои ги гледате на вашите екрани. Доењето на новороденчињата е неопходно во првите 6 месеци од животот, а докторите препорачуваат доење барем до крајот на првата година. Доењето обезбедува храна, хидратација, имунитет и емотивна стабилност кај бебињата, завршува Светската недела на доењето. Доењето е прва и основна храна на новороденчињата. Мајчиното млеко е најдоброто за детето, обезбедувајќи му сѐ што е потребно за здрав раст и развој. Колку е важно доењето на детето е и одговор на одбележувањето на Светската недела на доење, која што оваа година се одбележува под мотото „Доење и работа, да го направиме тоа реалност“. Предностите кои се добиваат со доење на децата не се однесуваат само за нахранување на детскиот организам, туку доењето може да биде и лек, вели доктор Марина Гацова, педијатар на детското одделение во Штип. Предностите на храната, на доењето како храна за малите бебиња секако дека е огромна во однос на исхраната на децата по млечните формули. Млекото од мајката не е само храна, туку е исто така лек. Во него има многу материи кои што допринесуваат за здравјето на детето, го зголемуваат имунитетот на детето, го заштитуваат од заразните заболувања, овозможуваат добра хидрираност на детето, раст и правилен развој. Доењето на вработените мајки не треба да биде пречка, бидејќи медицината не учи колку подолго се дојат дечињата, толку е подобро, но сепак изборот е на самата мајка колку време ќе го дои своето дете. Статистиката покажува солидна бројка на мајки доилки со кои располага родилиштето во Штип. Нашите мајки, родилки, некаде над 90% воспоставуваат доење во првите 4 до 5 дена, односно во првите денови после породувањето. Подоцнежната статистика покажува дека до крајот на третиот месец кај нас се дојат околу две третини од децата каде се воспоставило доењето, а до шестиот месец само една третина од децата каде е воспоставено доењето на почетокот. Тоа укажува дека тие мајки кои дојат до шестиот месец, доењето го продолжуваат некаде до деветиот месец или во 12-тиот месец, а тоа секако зависи од условите во кои што живеат и работат. Токму поради тоа, годинашново мото од Светската здравствена организација и од УНИЦЕФ во поглед на неделата на доењето е да се поткренат, односно да се поткрене бројот на мајки кои што дојат, а кои се вработени. Значи да им се даде поддршка на мајките кои што се вработени да продолжат да го дојат своето бебенце и после продолжувањето на работниот однос. Мајките додека имаат можност треба да си ги дојат своите деца, како што посочи и доктор Марина, бидејќи има случаеви каде мајката многу рано доаѓа до престанок на лачење на млекото од повеќе причини. Најчесто тие се однесуваат на хормонски пореметувања, грешки при процесот на доење, а во таков случај мајките треба да се придржуваат на лекарските совети. Со следниот прилог одиме во Пробиштип. Таму започна изградбата на споменик Свети Гаврил Лесновски. Во тек се градежни активности на поставување на постаментот кој е лоциран на градскиот плоштад. Споменикот на овој светец е донација од пробиштипјанец. Во моментот се изведуваат градежни активности на поставување на темел на објект постамент на спомен обележје на Свети Гаврил Лесновски. Локацијата на изградбата е на градскиот плоштад во Пробиштип. За таа цел општината распиша тендерска постапка. Со цел за да ги реализира градежните работи на изработката на темелот, како и она што значи обложување на постаментот со мермер, како што тоа го бара проектот кој што претходно општината го изработи за таа цел. Значи, со економскиот оператор Евроградба инженеринг, согласно склучен договор за градење, чинењето на поставувањето на постаментот заедно со обложувањето на мермер на истојот ќе изнесува околу 650.000 денари. Додека она што значи самиот споменик на Гаврил Лесновски, како таков, е донација од страна на лицето Чедо Петров и ќе биде поставен врз овој постамент што претходно спомнав дека го работи фирмата Евроградба. Споменикот како целина делумно е донација. Фундаментот и постаментот на споменикот го финансира општината, а сите градежни работи и поставувањето на споменикот се очекува да завршат до 28 август, во пресрет на христијанскиот празник Успение на Пресвета Богородица, на празникот на градот. Новата автобуска станица во Берово ќе се гради според потребите на граѓаните. Општината е во фаза на избор на најсоодветна локација, која нема да биде проблем за нормално одвивање на градскиот сообраќај. Ќе добие ли наскоро општина Берово нова автобуска станица? Ова е прашањето кое само по себе се наметнува, откако веќе во неколку наврати градоначалникот Драги Наџински ја навести нејзината изградба. Главен проблем според него е изнаоѓањето на соодветна локација која би се вклопила во урбанистичкиот план и би била најидеално решение за граѓаните на Берово, без при тоа сообраќајот да трпи последици. Ние во постоечкиот детален урбанистички план имаме локација за нова автобуска станица и тоа ми беше и во програмата да ја дислоцираме постоечката, старата автобуска станица, зашто прави стварно сообраќаен метеж, тоест тоа е тесно грло во сообраќајот по улицата 23 август и улицата Моша Пијаде, од каде сега минуваат автобусите, но сме на размислување и оваа сегашната постоечка нова локација сакаме повторно да измениме и некако за, по наше размислување, најдобро е автобуската станица да биде на влезот на градот Берово, така да сметам дека повторно треба да правиме измена во ДУП-от и да извршиме експропријација на едно приватно земјиште за таму и да ја поставиме новата автобуска станица, зашто каде сега е предвидена со новиот ДУП, сметам дека повторно ќе има тесно грло во сообраќајот и повторно ќе има непријатности за луѓето кои живеат во околните згради каде што ќе биде автобуската станица. Така, кога би можеле да ја поставиме до градскиот стадион, тоест до спроти поранешна Пелагонија, мислам дека тоа е најсоодветната локација. Инаку, автобускиот превоз во Берово е еден од ретките во истокот кој засега обезбедува прилично квалитетна услуга за граѓаните на Пијанечко-Малешевскиот регион. Со своите редовни линии, Беровчани се општина лидер во ваквиот вид на транспорт во истокот. Добивањето на нова автобуска станица би било само чекор плус кон подобрувањето на јавниот транспорт на граѓаните од овој дел на Македонија. Од утре започнува 21-то издание на манифестацијата Голачки фолклорни средби. Организаторите најавуваат учесници од повеќе држави од Балканот. 21-то издание на манифестацијата Голачки фолклорни средби подготвено да се запише во историјата на третата деценија од културните случувања во Делчево. Од општина Делчево како покровители ги покануваат граѓаните од регионот да бидат дел од традицијата која на планината Голак на 8 август на предвечерието на празникот Свети Пантелеймон собира и над 5000 посетители. Им соопштуваме и ги покануваме граѓаните на општина Делчево, на сите околни општини и сите добронамерници дека и оваа година традиционално на 7 и 8 август ќе се одржи меѓународната манифестација Голачки фолклорни културни средби. Манифестацијата започнува на 7 август со почеток во 20 часот на летната сцена во центарот на Делчево, каде што ќе настапат културно-уметничките друштва. А на 8 август традиционално се излегува на планината Голак, на летната сцена, на врвот на планината Голак, со почеток во 20 часот исто така, ќе настапат културно-уметнички друштва од сите гости, земји гости и од Република Македонија. Присутни ќе бидат и делегации на градоначалници, гости на градоначалникот на општина Делчево. Организаторот Центарот за култура Никола Јонков Вапцаров за првата фолклорна вечер на 7 август, наречена уште и Балканска плетенка, најавува и богата програма на летната сцена пред спомен домот Асном во градот. За оваа година се предвидени неколку фолклорни групи кои што за прв пат ќе учествуваат на овој фолклорен фестивал. Ќе имаме гости од Република Турција, од Измир. Исто така ќе имаме фолклорни групи од Република Словенија, од градот Вранско. Потоа фолклорна група, ќе имаме гости од фолклорна група од Република Србија, од Стара Пазова, и фолклорна група од Република Бугарија, од Сапареви Бањи, со кои што имаме традиционално добра соработка. Воедно голем број на верници на празникот Пантелеймон вечерта ја поминуваат во црквата Свети Пантелеймон, која се наоѓа токму на врвот на планината Голак. Жителите на Хирошима денеска ја одбележуваат 70 годишнината од атомскиот напад што го изврши американското воено воздухопловство врз овој јапонски град на крајот од Втората светска војна. Атомската бомба само во Хирошима предизвика смрт на 140.000 луѓе. Премиерот на Малезија Наџиб Разак изјави дека француските експерти потврдиле оти делот од крилото пронајдено деновиве на островот Реунион на Индискиот океан бил од малезискиот патнички авион што исчезна пред повеќе од една година. Вооружен маж е убиен од специјалните сили на полицијата откако ги нападнал посетителите на една киносала во предградието на градот Нешвил во сојузната американска држава Тенеси. Во овој инцидент четири лица се повредени. Повреден и еден полицаец кој бил погоден во текот на престрелката меѓу специјалците и напаѓачот, кога тој бил и убиен. Напаѓачот во Тенеси започнал да пука за време на проекцијата на филмот Лудиот Макс. Започнуваат подготовките на ракометниот клуб Делчево за новата сезона. Сезона во која екипата од Делчево ќе се натпреварува во Првата женска лига на Македонија, како и во Женската пионерска лига, додека машкиот клуб ќе се натпреварува во Кадетската лига. Оваа сезона нашата екипа оди чекор понапред. Значи, имаме три категории на екипи кои ќе се натпреваруваат во Македонската ракометна федерација. Оваа година нашата женска екипа преминува во Прва лига. Се надеваме дека тие категории што работеа напорно веќе 5-6 години ќе дојдат до својот израз и ќе го покажат својот сјај и своите квалитети. А оваа година започнуваме и со машката кадетска лига. Имаме солидна екипа, генерација 98 година. Се надеваме дека ќе оставиме добар впечаток како почетници. Исто така, мора да внимаваме и нашите подмладоци. Нашата женска екипа има свој подмладок, тоа се пионерките родени 2002 година и помлади. Работиме напорно на општа физичка припрема секој ден. Од сабајле работиме општа физичка припрема на стадион и во природа, додека во попладневните часови работиме во сала на сила и брзина. Кога започнуваат првите натпревари? Првите натпревари започнуваат околу 15 септември. Екипата од Делчево од 15 до 19 август ќе учествува на меѓународниот турнир Скопје 2015, турнир на кој што ќе учествуваат екипи од цела Европа. На тој турнир ќе настапиме со првата екипа, значи 98 година. Ланската година имавме солидни резултати, меѓутоа сега се надеваме дека ќе одиме исто така еден чекор понапред. Инаку натпреварувачката 2015-2016 ќе биде збогатена и со Вардар Јуниор лигата, каде екипата од Делчево ќе игра со генерацијата 2000-2001. Викендот што следува ќе биде резервиран за официјалниот старт на новата сезона во Првата македонска фудбалска лига. На самиот старт фудбалските фанови ќе имаат можност да уживаат во дерби пресметката помеѓу старите ривали Вардар и Шкупи, кој е прогласен за натпревар од висок ризик. Овој меч ќе се одигра на арената Филип Втори со почеток од 20 часот. Три дуели од првото коло во недела ќе се играат во 17 часот и 30 минути помеѓу екипите на Шкендија и Младост Царев Двор, екипата на Металург со екипата Силекс, Хоризонт Турново против екипата Ренова. Последниот натпревар во првото коло од новата сезона ќе се игра помеѓу Брегалница и Работнички, поради настапот на фудбалскиот клуб Работнички во Лига Европа. Првиот натпревар штипските сини ќе го одиграат на градскиот стадион во Штип. Ова беше сè што ви подготвивме. Со нови информации се гледаме утре. Имајте пријатна вечер.